Човековото дело е единствена мерка за трајноста и вредноста на човековиот живот и дејствување. Живот единствен и неповторлив за човекување и можноста во него да се создаде и остави дело за векување. Личност и дело кои со своите стојности ќе ги изразуваат стремежите на својот народ, ќе допираат и како светлина ќе зрачат од свеста на собствениот народ. Изразувајќи ги сите радости и таги, копнежи и идеали, ќе се издигнат до легендата, за да бидат наша врска со минатото и едината. За еден таков живот, основоположникот на современата македонска литература, Кочо Рацин, возврати со живот. Во него се вгради несебично и полнокрвно, испишувајќи ги така првите нови страници во нашата сегашност. Името на Кочо Рацин е кратенка за името на сите нас, вели Блаже Конески. Барајќи ги изворот и смислата за легендата во која е содржана нашата препознателност, нашиот идентитет и непокор, традицијата и континуитетот, се прашуваме и одговараме простум, оти ние сме во самиот процес на создавање легенда за тој лик. Со секое навраќање кон личноста и делото на Кочо Рацин, во нас одзвонуваат нови возбуди, се раѓаат трепетно силно светнати денови за обстојување и човекување. Кочо Апостолов Рацин е роден на 2 ноември 1908 година во Велес, во сиромашно, но револуционерно грчарско семејство, кое земало активно учество во национално-ослободителното движење. Основното училиште и првиот клас на гимназијата ги завршува во родното место. Иако бил добар ученик и голема желба за учење, а и родителите сакале да го школуваат, сепак тој мора да го напушти училиштето и да почне да го учи грнчарскиот занает. Животот е тежок, макотрпен. Со него постојано е верниот сопатник книгата. Навечер, по напорната работа, од влажниот и мрачен подрум каде што е сместена работилницата на татко му, оди на грнчарскиот таван и тука, меѓу недосушените стомни грнци, покрај мижуркавата газиена ламба, ноќта е минува во читање книги. Влијанието и силната волја за учење, како и партијата која го воспитува и поттикнува за работа, тој успева политички и културно да се издигне на завидна висина и да стане еден од наистакнатите македонски интелектуалци и политички дејци. Стариот револуционерен Велес во своите редови на напредните работници и интелектуалци го зема и младиот Кочо. Уште тогаш се запознава со марксистичката литература и не само теоретски, туку и практично. Започнува активно да дејствува во својата средина. Во 1925 година станува активен член на спортското друштво Напредок и учествува во сите политички акции и манифестации што ги организира партијата и СКОЈ. Уште тогаш се истакнува со својата смелост и револуционерност. Како животна судбина,
полицијата постојано го има наоко и го следи, што цел живот потоа ќе резултираат бројните состушувања, тортури и измачувања, затвори. Како резултат на неговата активност и теоретска подготовка, ќе дојде и неговиот избор за делегат на 4. Конгрес на партијата, кој е одржан во ноември 1928 година во Дрезден. По враќањето од Конгресот, полицијата го апси и затворува, но поради немање докази е ослободен. Во април 1928 година заминува на одслужување на редовниот кадровски рок во Пожаревац. По враќањето, некое време работи како грнчар во работилницата на татка си, а потоа оди во Скопје. Тука најнапред работи како каменорезец по новоградбите и станува коректор во редакцијата на режимскиот вестник Вардар. За време на своето престојување во Скопје, активно дејствува во работничкото револуционерно движење. Во ова време, тој е член на новоформираниот областен комитет на Комунистичката партија на Југославија. Се зафаќа и со издавање на неговиот орган, вестникот Искра. Како негов редактор, настојува вестникот да оди во чекор со настаните и објективно да ја одразува стварноста, да ги опфаќа и да ги осветлува сите прашања и проблеми низ призмата на Комунистичката партија на Југославија. Кон нив, тој во вестникот ги приспособува содржината и распоредот на материјалите. Искуството и смислата што ги имал Рацин за уредувањето на вестникот придонесуваат Искра по својата надворешност и начинот на третирањето на проблемот далеку да ги надмине рамките на обичен и легален билтен и да добие израз на сериозен вестник. Во Сремска Митровица го затекнува така наречениот Брајовски режим. Но поради познатиот штрајк во овој затвор и помошта што им е дадена од надвор на политичките затвореници, тој режим е урнат и со тоа се создадени услови за теоретско образование на политичките затвореници. На тој начин, затворот станува училиште за партиските кадри. Тоа е периодот кога и најголемите теоретичари на партијата се во тој затвор, како што се Моша Пијаде, Огњан Прица, Отокар Кершовани, Павле Бат и други. Сите политички затвореници македонци се ангажирани во овие акции и зафати. Особено се истакнува Кочо Рацин. Тој неуморно и со жед за наука, љубоморно ја чува секоја книга, додека не ја прочита, за да им ја даде потоа на своите другари затвореници. Под душекот и возглавницата секогаш му се наоѓале купишта книги. Така, животот во затворот е од огромно значење за неговата натамошна, обштествено-политичка и литературна дејност. Белград во ова време е најголем центар на југословенското револуционерно работничко движење. Рацин влегува во круговите на напредните писатели и уметници. Започнува да пишува и да објавува на македонски јазик, што е настан од првостепено значење. Сето тоа уште повеќе ја поттикнува полицијата да го следи и секогаш да му биде зад петиците. Поради неговата политичка и револуционерна активност, на 14. јануари 1937 година уапсен е од Белградската полиција и откако одлежува 3 дена в затвор, е протеран во неговото постојано место на живење Велес. Тука останува до август 1938 година. Таа година повторно оди во Белград, а следната е во Загреб, каде што во малото и живописно градче Самобор ја печати својата стихозбирка Бели мугри. При крајот на март 1942 година
Рацин оди на партиска работа во Скопје, односно на работа во партиската техника на Покраинскиот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Македонија. Во почетокот на мај 1943 година оди во Партизани, на слободната територија во Западна Македонија. Овде тој е доделен на работа во печатницата на главниот штаб. Покрај другата работа, под негова редакција излегуваат двата дела на збирката Македонски народно-ослободителни песни, која представува прва збирка песни излезена од печат во Македонија за време на народно-ослободителната војна. На 13. јуни 1943 година, денот кога е завршено печатањето на прогласот на македонскиот народ, Кочо Рацин трагично загинува на планината Лопушник. Литературната работа на Кочо Рацин е разновидна. Тој е поет, раскажувач, есеист, публицист, а се занимава и со проучувањето на културната и политичката историја на македонскиот народ. Свои творби објавува во напредните југословенски списанија «Критика», «Книжевност», «Наша стварност» и други. Учествува во колективниот поетски зборник 1932, издаден во Скопје. Студијата за богомилите е размножена на шапилограф и тајно е растурена. И неговата единствена стихозбирка «Бели мугри» и легално е печатена во Самобор. Поголем дел Рацинови творби се уништени од полицијата. Меѓу нив е романот «Афион», од кој се зачувани неколку одломки. Рацин пишувал и раскази. Во нив се обработуваат речиси истите мотиви што ги среќаваме и во неговите бели мугри. Рацин, како раскажувач, не ги заобиколува горливите социјални проблеми на својот народ. Тој секогаш е насочен кон тоа да ги свати и да досегне до срцевината на најзначајните настани и проблеми на народот. Тој настојува од неговото внимание да не избегне ни една позначајна манифестација од стварноста во која живееле нашите луѓе пред војната. Со јазикот на песната и со јазикот на прозата, тој се обидува да даде што поверна уметничка слика на начините и патиштата по кои се вршела економската експлоатација на Македонија во бивша Југославија. Во 1936 година, Рацин ја објавува својата песна «До еден работник» на македонски јазик. Од таа година, тој почнува да ја создава својата збирка «Бели мугри», круна на неговото творештво и врвно дело на македонската литература. Систематичен и критичен, во долготрајна работа, Рацин ја создава својата и нашите «Бели мугри». Оттука, таа е вонредна поетска слика на најтипичните социјални појави во предвоената македонска стварност. «Бели мугри» е поетска антологија на болките и страдањата, копнежите и надежите, радостите и тагите, но и на победоносната иднина на македонскиот народ, на неговата самобитност и непокор. Со секоја песна од збирката се открива по една нова страница од макотрпниот живот на македонските работници, сиромашни селани и пропаднати занаетчии. Поетот пее за ограбувањето на производителот на тутунот, монополските работници, исполичарите, за печалбарството во кое излез бараат пролетаризираните селани, пропаѓањето на занаетчиството. Од секој стих, импресивно и доживеано извира тогашната стварност на нашиот народ. Од темни зори на утрени летни, до никоја доба на вечери зимни, тој гладно пие тагата наша и потта и крвта и снагата ни. Жолт,
žolti prave licata bledni i žolta gostinka u gradite nosi. Од Рацинските стихови надоаѓа како несопирлива снага народот на црниот труд, загласно да проговори за својата тешка социјална и национална положба. Оттука неговиот стих едновремено е натопен со толку силен и моќен револуционерен дух. Во неа секогаш е присутна перспективата на борбата и верата дека само преку неа ќе биде остварена радосната и среќна иднина. Импресивна е визијата на исчезнувањето на ропската темнина и на раѓањето на новиот ден, што го најавуваат копачите. Се кати ноките црна, се рути карпа мрак, и петли в село пеат, и зората се зори, над карпа в крв се мие, и темнината пие, силно светнал ден. Појавувањето на Рациновите бели мугри има големо културно-историско и политичко значење за македонскиот народ. Бели мугри е вестник на будањето на еден народ, кој во борбата за подобар живот доаѓа до создавање на своја национална култура. Оваа по обем мала збирка песни доаѓа како одговор и неотповиклив аргумент на разните тврдења кои одат кон тоа да го оспорат постоењето на македонскиот народ и на неговиот јазик. Така пишуваше предвоеното белградско напредно списание «Млада култура», оценувајќи го притоа сосема точно културно-историското значење на појавата на Рациновите македонски песни. Со својот живот и дело, Кочо Рацин не само основоположник на современата македонска литература. Тој беше неизин визионер, кој несебично се вгради себе си, со сето своје битие, во непокорот и самобитноста на својот народ. Како што тој се препознаваше и изразуваше себе си во него, така и неговиот народ се откриваше и се наоѓаше себе си во него. Ако секој народ ја пее својата песна, тогаш во Рациновата песна тој најцелосно се изразува и се потврдува. Зашто Рацин е наша нераскинлива врска со минатото и со иднината.